Спомена и колешката Сонја Стајановска, фазат, периодот на животот на жената која што не може да се избегне прашање како ќе се носиме со истата. Остава психички, може и физички, но и психички последици. Токму затоа ние во Македонија наутро на редниве минути говориме гласно на оваа тема. Некои жени чувствуваат поблаги симптоми кои може да бидат пречка во секојдневното функционирање, некои пак многу поинтензивни кои за жал не се сериозно сватани од другите. Одржување на женското здравје и во периодот на менопаузата е особено важно и токму тоа е темата за која што говориме наредниве минути во утринската програма, меѓу другото информирајќи за бесплатните прегледи на жените во менопауза, кои од 17 октомври ги организира клиниката за гинекологија и акушерство во комплексот клиники Мајка Тереза. Гостин ова утро во Македонија наутро, доцент доктор Анета Сима од клиниката за гинекологија и акушерство. Добро утро и добро ни дојдовте. Добро утро, благодарам на поканата. Ако е фаза која што не можеме да избегнеме, барам да зборуваме гласно и да едуцираме повеќе на оваа тема. Какви промени во животот на жената прави менопаузата? Менопаузата е еден интересен период во животот на жената, за која што, како што кажавте, за жал на нашето поднебие и воопшто не се зборува. Се предпоставува дека е некоја физиолошка состојба која што сама од себе ќе помине. Често се бараат совети од интернет, од пријателки, од роднини, околу тоа што треба, како треба да се прави и што да се очекува. Меѓутоа, тоа не е она што е, да кажем, реална ситуација. Менопаузата е сериозен, еден турбулентен период, променлив, кој што е дел од физиолошките промени, меѓутоа со себе носи големи ризици за кои што треба сите пациентки да бидат свесни. И затоа ние оваа година одлучивме да малку поработиме, да ја подигнеме свеста кај сите овие пациентки што имаат тегоби или се пред навлегување во менопауза, за некои работи да им станат појасни, за да се охрабрат отворено, да зборуваат, да прашуваат, да се информираат, да доаѓаат редовно на прегледи, да бараат помош за својата состојба. Она што во контекст на предходниот одговор, како да се препознае влегувањето во оваа фаза на животот и кои се оние симптоми кои што, впрочем, укажуваат на менопауза? Првите симптоми кои што може да укажуваат на менопауза може да се појават многу порано, затоа што диагнозата за менопауза ја поставуваме најчесто ретроградно откако ќе помине веќе една година и кога пациентката ќе нема воопшто менструални циклуси. Тогаш можеме да кажеме дека веќе е во менопауза. Се оно што предходи на овој период е перименопауза. Тоа се нарекува уште и менопаузална транзиција. Значи тоа е тој најтурбулентен период кога првите промени всушност започнуваат. Е сега кои се тие промени? Кај секоја пациентка се јавуваат различни тегоби и со различен интензитет. Значи нема правило дека едни исти симптоми или сите на број ќе ги има кај секоја пациентка. Најпрво може да се појават промени во менструалните циклуси, значи во должината, во траењето, во обемот на менструалните циклуси. Најчесто тие стануваат неправилни, почесто се обилни, меѓутоа некогаш може да бидат и оскудни. Сите тие варијации во циклусот може да бидат еден од симптомите на појава на перименопауза. Потоа карактеристични се оние вазомоторни симптоми што ги објаснуваат сите пациентки. Тоа се топлотните бранови кои што ги чувствуваат и ноќното потење. Овие може да бидат и се, навистина, непријатни за доживување. И доколку пациентките не се спремни, не ги очекуваат или некако драматично ги сватат, тие буквално им го нарушуваат секојдневното живење. Како што кажав, се доста непријатни и може да предизвикаат неуроза кај пациентките, или обратно, кај некој депресија, значи сите можат да реагираат различно. Освен ова, заради недостатокот на естроген, значи страдаат повеќе органи во организмот на жената. Страда епителот, најпрво на генералниот тракт, затоа што тоа е најзасегнато дејството на овие полови хормони. Доаѓа до атрофија на слузницата на вагината, која што пациентките може да ја чувствуваат непријатно во вид на сувост, чешање, печење, често присутна и сексуална дисфункција заради овие симптоми. Понатаму исто страда и урогениталната слузница, значи на уринарниот тракт, па имаме чести промени во типот на чести,
инфекции, затоа што на секоја атрофија на епителот се надоврзува многу често инфекција. Потоа имаме ослабување на сврзното ткиво, па со појава на спадови на гениталните органи. Друг орган кој што страда во овој период, тоа се коските, затоа што естрогенот е необходен за добар метаболизам и за одржување на густината на коските. Значи, може да се појават тегоби од типот на болки во коските и промени, што се почетни знаци за остеопороза. Постојат и многу други симптоми од типот на несоница, главоболки, како што кажавте, промени освен во физичкото и во менталното здравје. Значи, едни променети емотивни реакции на се што до тогаш пациентката нормално реагирала, сега одеднаш реагира изменето. Како што споменавме, неурози, депресии. Во овој период се чести главоболки, пореметување со спиењето и уште многу други симптоми. Која е возраста кога една жена влегува во менопауза е тешко да се каже, бидејќи секоја е приказна за себе. Но, колку влијае генетиката или пак од друга страна одредени фази од секојдневието или, ајде да кажеме, стресови од секојдневното живење, кои може да бидат тригер за една жена порано да влезе во процесот на менопауза? Така, значи, појавата на менопауза е индивидуално, најчесто генетски определена. Средна возраст на појавување е меѓу 45 и 55 години. Средна возраст на секаде во светот, според интернационалните здруженија, е земена возраста од 51 годишна возраст. Генетиката има, значи, доминантна улога во оваа возраст, меѓутоа и други фактори влијаат. Сите тие се уште не се со сигурност докажани дека влијаат на појава на менопаузата. Меѓутоа, се предпоставува кај пациентки кои што имаат ниска телесна тежина, дека менопаузата може да се појави порано. Кај пациентки кои пушат, пациентки со автоимуни, системски заболувања. Според некои сознанија, вегетаријанки, пациентки може да имаат порано појава на менопауза, додека обезитетот се смета како една од водичките причини за подоцна менопауза, затоа што овие пациентки во маслото ткиво се содржи така наречен периферен естроген, кој што е таму доминантен, и покрај гаснење на функцијата на јајниците, тој е се уште присутен и кај нив доведува до продолжување на овој период. Постои посебен клинички ентитет, така наречена, значи се што ќе се појави после пред 45-та година, се нарекува рана менопауза. Меѓутоа пред 40-та година се нарекува предвремена менопауза. Тука се работи веќе за инсуфициенција на јајниците, која што е генетски определена и која што е една сериозна состојба, за која што во последно време, за жал, се повеќе сме сведоци кај помлади пациентки. Значи, не е се едно кога жената ќе влезе во менопауза, таа е прерана возраст и со себе носи посебни ризици и се обработува како посебно поглавје во гинекологијата. Споминавте во претходните одговори што точно се случува со телото на жените во менопауза. Она што е исто така важно да истакнеме, колку е важно истите овие промени да се следат здравствено. На нашето поднебие, за жал, повторно ќе кажам, пациентките по завршување на оној репродуктивен период, после породувањето, мислат дека тука прегледите и здравјето за гинеколошкото здравје завршува. И после тоа престануваат да одат воопшто на гинеколог, значи воопшто не се грижат за своето здравје, ниту на редовни контролни прегледи. Тоа ја само доколку имаат некоја тегова. Значи, тоа е погрешно. Грижата постојано треба да постои, независно од тоа дали се во фаза репродуктивна или не. Посебно е сензитивна оваа фаза на менопауза, за која што пациентките не се свесни ниту информирани. Меѓутоа, во овој период на менопауза, пациентките го поминуваат, речиси, една третина од својот живот. Значи, по своето време трајање, отприлика, одговара. И тоа е еден сериозен долг период, кога пациентката треба да биде и понатаму здрава, да се одржува, да се прегледува, да се информира и да се грижи за себе.
И тука стапувате вие на сцена со гинеколошките прегледи бесплатни кои што ги организирате од понеделник. Она што ме интересира, што се ќе содржат и кои може да ги посети истите? Ако дозволите да дадам еден мал вовета во тоа, со каква цел ја организираме оваа кампања. Оваа година клиниката слави 75 години јубилеј од своето постоење, на што сме особено горди. Тој ден е 19. октомври, додека светскиот ден на менопаузата е 18. октомври. И така добивме идеја да направиме нешто за нашите пациентки по овој повод, да го одбележиме денот. Прегледите бесплатни ги организираме токму таа недела, кога е одбележувањето на јубилејот. Значи, во периодот од 17. до 21. октомври, прегледите ќе се изведуваат на нашата клиника. Во втора смена, периодот од 14 до 20 часот. На пациентките нема да им бидат потребни ниту закажувања, ниту упати. Прегледите ќе бидат бесплатни. Тоа ќе подразбира, значи, една анамнеза, еден разговор, гинеколошки бимануелен преглед и ултразвучен преглед кај пациентките. Препорачуваме сите оние кои што ќе бидат заинтересирани и кои што ќе дојдат со себе да носат целокупна документација од сите оние прегледи што ги имаат веќе предходно направено, за да ние направиме комплетно увид што понатаму треба да правиме. Пристапот е секако индивидуален на секоја пациентка. Понатаму, после прегледот, ќе одлучиме што дополнително треба да правиме, за што ќе ги насочиме секако, дали ќе биде кај нас дополнително следување, дали се оние други специјалности со кои што мултидисциплинарно треба да соработуваме во овој период. Значи, се што треба да направат пациентките е да посакаат сите оние што имаат тегоби, што се во или во перименопауза, или во постменопауза, едноставно да решат, да дојдат и ќе направиме се што треба понатаму. Во контекст на целиот разговор се зборува ли отворено за менопаузата како сериозен процес од животот на жената? Често се споменува во оној негативен контекст нашега, сакајќи да се стави акцент на она променливо расположение кое што вие го споменавте како еден од основните симптоми на менопаузата, но се сваќа ли сериозно овој дел од овој процес од животот на жената? Одговорот е не, за жал. Значи, во нашата средина токму така, некогаш и во негативна конотација. Најчесто кога сакаат да се шегуваат. Да, да, се шегуваат на таа тема. Меѓутоа, верувате, пациентките сериозно имаат проблеми. И неретко кажуваме пациентка која што ќе се избори со овој период и кога која ќе излезе здрава и среќна е навистина победник. Затоа што е сериозно турбулентен, сериозно непријатен и со сериозни здравствени последици. Како што споменав и предходно, не се пациентките воопшто доволно информирани. Едноставно, грижата за нив престанува со завршување на репродуктивниот период и понатаму се што се случува е некоја физиолошка состојба која сама од себе ќе помине. Меѓутоа, тоа не е така. Секако треба да го ставиме акцентот и на семејството како поддршка, партнерите кои што се рамноправни во целиот однос, или по широкото семејство кое што гласно треба да зборува и треба да ѝ даде поддршка на жената низ процесот низ кој поминува. Тоа е едната работа, другата работа. Како можеме да си помогнеме ние сами на себе полесно да поминеме низ сите промени кои ги носи менопаузата? Во однос на поддршката, секако, дека е необходно првата линија на помош и поддршка да дојде од семејството, од најблиските. Да бидат информирани, да ја разберат позицијата и ситуацијата во која што се наоѓа пациентката. Понатаму исто така општеството треба да се погрижи за да овие жени бидат прифатени исто и во работната средина, значи во однос на целокупното живење. Во развиените светски земји постојат така наречени групи на поддршка, кои што се многу важни, каде што жените комуницираат меѓу себе, се разменуваат информации. Меѓутоа, тие групи на поддршка најчесто се одржат во себе и стручно лице, така да информациите да бидат точни, а не да бидат преземени само од интернет и неосновани научно. Целта ќе биде во понатамошниот период да работиме на едукацијата на нашето поднебие. Исто така имаме идеја за формирање на такви групи на поддршка меѓу себе. Значи, сето тоа би го олеснило пременот, односно таа транзиција што ќе се случува во незиниот живот. Што една жена треба да направи?
Најпрво треба да биде свесна во каков период влегува. Ставот треба да биде најчесто единствено позитивен. Зборуваме за здрава жена која што влегува во менопауза, затоа што е различно доколку се работи за некој заболување. Една здрава жена со сите овие промени што ќе се соочи, изумевме да спомнеме дека еден од почистите симптоми е зголемување на телесната тежина. Може да биде еден од првите симптоми. Што тука може да направи самата жена? Значи, прво да се води сметка за една балансирана, здрава, умерена исхрана. Таа да биде пропратена со физичка активност, значи или со умерено движење доколку е здрава, да се практикуваат аеробни вежби, значи еден динамичен стил на живот, кој што ќе го подобри квалитетот на живење. Потоа сама треба да си наоѓа техники на релаксација, односно да прави се она што ја чини расположена и релаксирана. Тоа е индивидуално, дали ќе биде тоа читање, дали ќе биде прочетка во природа, миленичиња. Техники на релаксација од типот на масажи, ароматерапија, некоја физикална терапија. Се на се, значи да се смени стилот на живот. Да се води еден активен живот во секоја смисла, и физичка, и ментална. Само така успешно ќе може позитивно да помине низ оваа ситуација. И уште еднаш да ги поканиме оние кои што, дамите кои што во моментов не гледаат, од понеделник. Токму така, еве апел, отворен, сите оние пациентки, не мора да имаат некои особени физички или психички тегоби и најмало сомнение за било какво прашање, за било каква нејаснотија, нека повелат. Пристапот ќе биде мултидисциплинарен, што значи ние како гинеколози го завршуваме нашиот дел од работата, основниот дел, прегледот. Се што понатаму ќе најдеме како патолошка состојба, ги пренасочуваме. Во смисол, доколку им треба помош, ќе понудиме совет од нутриционист. Помош од физијатар во однос на тегобите на локомоторниот систем. Потоа помош од интернист, доколку се работи со кардиоваскуларно заболување. Значи, за било каков совет, за било какво прашање, нека повелат од 17 до 21 октомври, секој ден, од 14 до 20 часот. Верувам дека оваа кампања ќе најде секако на позитивен одзив. Доцент доктор Анита Сима од Клиниката за гинекологија и акушерство ова утро ни беше гостинка во Македонија на утро. Благодарам за одвоеното време и за гостувањето. Благодарам на поканата и се надевам дека овој апел ќе стигне до пациентките и одзивот ќе биде голем. Затоа зборувам и јавно и гласно. Благодарам.